Викторијан Паб е новоотворениот локал во Тетово место кое ќе понуди забава и уживање за тетовци. На површина од 100 метри квадратни во прекрасен амбиент со инвентар изработен од дрво и камин за ладните зимски денови, Викторијан Паб денес ги отвори вратите за своите гости. Претседател, дојдовте на отворањето на Викторијан Паб, Изгрев Сноу Паб се вика, значи, месенцево. Ова треба да е нов новитет, значи се работи за локал кој е обработен целиот од дрво, значи ќе биде на пивница, на добра пивница, во стилот на ирските пабови. Со тоа што ќе има многу типови на пива, ќе се имаат чести забави, ќе има, значи, happy hour, да се нуди добро пиво. Така да би посакал сите да дојдат, да присуствуваат во посленовогодишните празници и да поминеме заедно убави денови. Значи, просторот е, значи, моментално со 100 квадрати, од кои 85 се за гости. Другиот дел е дел од кујната зазема и дел од тоалетите. Така да, после месец и пол треба да започне да се служи и ладно мезе. Воедно и среќна нова на сите гледачи. Гостите задоволни од понудата и амбиентот на Викторијан Паб, сметаат дека на Тетово му недостасуваше ваков локал. Супер, тоа е баш новитет за градот. Изведено е супер, значи, супер визија имале. Ми се свиѓа како е наместено, супер, одлично. Значи, прекрасен е, многу ми се допаѓа. Значи, на Тетовчани потребен им беше ваков локал, поготово за младите што ќе сакаат да излезат да се забавуваат навечер, така да сум презадоволна. Викторијан Паб ќе биде отворен и вечерва за сите кои што немаат планови за дочекот на Новата година. Кафулето е со локација на улица Димо Гавровски Кара во Тетово во новите згради. Работно време од 9 наутро до полноќ.